Професор доктор Васил Костов од Институтот за сточарство и рибарство. Денеска извршивте порибување на Дојранското езеро, за каков вид риба и колку примероци ете ќе имаме? Денеска Дојранско езеро е порибено со неколку милиони единки дојрански автохтон краб, а во килограми измерени се негде 1,5 тон одгледан подмладок, тоа се единки со маса до 150 па и 200 грами. Инаку голем број од рибите на димензија од десетина сантими со маса до 5 и 10 грама се пуштени по каналот низ Топлец да сами го најдат патот до Дојранско езеро. А ово што денеска ќе го снимиме и го гледате, тоа е порибувањето со одгледаниот подмладок на дојрански краб. Тоа се прави, не велам прв пат, меѓутоа наназад години не е работено. Во периодот кога мрестилиштето Топлец, сопственост на Стариот завод за рибарство, функционирало, работело, тоа редовно се спроведувало. Тоа се некои 30 до 40 години како не функционира. И после толку години, оваа година е направен обид, дефинитивно успешен обид за порибување на езерото и реактивирање на мрестилиштето Топлец. Се надевам дека наредната година оваа количина ќе биде дуплирана и дека ќе има слух и државата да една посериозна инвестиција влезе во мрестилиштето и да тоа прерасне така како што се планира во светски центар за мрест на топловодни видови риба. Прерасне во вистина право топловодно мрестилиште, што би предвидувало и вештачки мрест на рибите, не само на дојрански краб, туку и на останатите видови риби, и од оно што би се произведувало и мрестело во мрестилиштето би можело да се покрива потребата на цела Македонија, сите риболовни води, зборувам за подмладок за порибување на риболовните води. Тоа ни е во институтот поставена цел, задача и еве постепено и полека секоја година почнуваме, односно ќе се доближуваме кон остварување на таа цел. Ова е само почеток, само покажавме дека Топлец може да произведе, Топлец може да работи и дека треба повеќе да се инвестира за да биде тоа вистински модерно мрестилиште. Добар! Добар, добар! Или тука, вака. Тука у плитково да ги гледаме како одат. Ето. Ќе си заминат тие, нема да останат тука.